Добар ден, почитувани. Денеска ќе говориме за родовата еднаквост. Колку навистина постои еднаквост во Македонија во повеќе области од животот. Денеска имаме еден ексклузивен гостин, односно гостинка. Со нас е тука Мери Гичева, мајка, ракометарка, повеќе годишна, би рекла, може би повеќе од две децении. Се уште активна во спортот, во ракометот и има искуство да ни каже како е во Македонија во рамките на родовата еднаквост во спортот, односно во ракометот, но и како е во оние држави каде што таа играла ракомет, може би била и тренер. Во секој случај, едно големо добре дојде за Мери Гичева, големиот спортист и нашиот репрезент Прилепчанка во многу области, а особено во спортот. Добар ден, најпрво пред се да ги поздравиме сите слушатели на Радио Пела. Една голема благодарност за вашата покана во оваа емисија. Не случајно си избрана да бидеш дел од овој проект кој што е медиумска писменост за родова еднаквост, а се однесува на тоа да потенцираме одредени прашања кои што се во сушност кршење на одредени стереотипи кога станува збор за жената и незината застапеност во поедени области и ангажмани. Како е во спортот, Мери? Дали во спортот има еднаквост кога станува збор за ракометот, за тоа колку сте почитувани како ракометарки, како спортистки, или ако се стави на една скала, мажите ракометари и жените ракометарки, дали имате ист третман? И па вака, најпрво да почнем, кај нас условите се тие како што се, и е многу очигледно дека повеќе се почитуваат машки, да речем припадниците на машки опол, ракометарите, спортистите. Тоа може да се примети и во многу наврати, пошто повеќе се вложува во нив, во односи на спонзорства и на се што од страна на градот и од страна на државата. Иначе, за ракометарки како ракометарка, еве, почитувани сме исто. Почита е таа, секој играч се почитува, секој што излегол на терен да представува еден клуб, се почитува, дали од машки или женски род, тука им сме, да речем, на едно исто ниво. Но за во однос, еве, како тренер на пионерската екипа, можам да кажам дека некако женските тренери не сме еднакви, некако се како подчинети женските тренери, нешто на пониска скала, за разлика од машките, како да се нема се уште доверба, за разлика од европските држави, каде што таму нема на скали погоре поделу, тие се е тренер, си е тренер, дали машки или женски, резултатите се тие, а во Македонија, еве, може да се забележи од првенството, дека нема женски тренер во машки тим, да биде прв тренер. Краток период беше, мислам, Андријана Будимир, да, ако се сеќавам добро, пред 2-3 години, али тој беше многу краток период, имаше назина замена и од тоа ништо. Така да, мислам дека нема таа еднаквост, ја немаме ние, за разлика со машките. Дали станува збор тука за немање на слух, рече ти немање на доверба, или пак станува збор за одредена упорност која што пак треба да биде застапена кај жените кои што сакаат да бидат тренери, судијки во спортот, било кој спорт. Еве да напоменеме дека имаме тим од две меѓународни судији во ракометот, Силвана Карбеска, Прилепчанката и Марија. Сепак се тие наша гордост да ги не представуваат, и еве Силвана Карбеска и како Прилепчанка и како македонка не представува на европските надпреварувања. Треба да се има упорност, значи да се докажи во ова општество, значи дека жената исто вреди колку и мажите. Треба напорна работа, а напорната работа носи успеси. Значи не треба да се откажиме. Никако, туку треба, значи и тоа е како еден вид надпревар. Само со видни резултати ќе докажат дека тоа, значи не треба да се прави таа нееднаквост или таа разделба да се прави меѓу мажите и жените. Рековме дека ти си настапувала за повеќе клубови и во рамки на тие настапи си била и во Италија, и во Косово, и во кои други држави? И Романија, исто така. Грција исто сум играла. Во тие држави, мислам,
Еве, например, да речам во Италија, имаш, јас конкретно имав тренер маж, без разлика, ама имаше и женски тренери што ги водат женските екипи. А овде, кај нас за разлика, од таму е многу, многу, многу сме подалеко во тие и во начинот на живење и општо и за општеството како сме прифатени. Таа еднаквост ја нема, овде е многу голема разлика. Особено при донесувањето на одлуки, да. Во однос на споредбите за тие држави, да ни кажеш како е таму и како бевте третинирани како ракометарки, во споредба со мажите ракометарки кои што може би биле и дел од истиот клуб, дали, например, исто земавте средства, иста висина на средства, или пак во однос на термините за тренирање, во однос на условите за тренирање? По европските клубови, каде што имам играно, еве, и надвор, да речем, од Македонија, најблиско еве Косово, Грција, на Балкан, ајде, по-конкретно да се изразам, и разликата во месечните примања, односно во оние, во материјалните примања, да кажам, е видна. Еве, конкретно и кај нас, општо за, во градов. Има таја разлика на примањата, значи, а женскиот ракомет, као... Не е толку важен. Не е толку важен, ајде, ќе се прима за разлика од машките, значи, тие земат многу, многу по... па може до три пати повеќе по високи плати, за разлика од женските. А во европските држави го нема тоа. Значи, играч и играч се цени. На таја позиција толку зема, на друга позиција толку зема и се знае. Треба ли многу време за тие стандарди кои што ги има во Европа да се применат кај нас и на каков начин? Треба време. Прво, ние, нашето обштество прво, треба најпрво, тие се глобални промени. Значи, треба да се искорена многу-многу работи за да дојде до на ниво што, да кажеме, до таја еднаква родовост. Треба многу... Не сме ние таков менталитет. За разлика од менталитетот во европските држави сме многу-многу далеку и општо, еве. И како личност, и како индивидуа, да кажам како жена, сме поинаку почитувани за разлика од мажите. Иако жената... Сепак ги носи многу, има многу повеќе обврски, многу повеќе се труди и да речам па се е оставено на жената во однос во секој да во секој семеен дом. Сметаш ли треба тоа да се среди со законски обврски кои што ќе бидат наметнати како што на пример е во политиката за во однос на родовата застапеност? Или пак тоа треба да се работи повеќе на подигнување на свеста, а овде едно подпрашање, бидејќи ти си мајка, како ги воспитуваш твоите деца во однос на ова прашање? Ева, вака, кај нас, еве, како прво ќе почнам како мајка, самохран родител, значи јас сум и мајка и татко на нив му сум, ги воспитувам, значи да не гледам да излечам од нив максимум, да не гледат разлика, а овај то или ова, значи да гледа самите, да можат да го извлечат максимумо, она што му е цел, да може да го постигне во живото, значи да си направат една цел. А за разлика, еве, општо за жената сега ќе направам муамет, жените, ние како жена, пошто секоја сме биле како подчинувани, и сум од своје искуство, можам да кажам и по институциите, кога ги бараме моите права, кога сум ги барала моите права, значи многу не сум можела да го достигнам тоа што е реално, што треба да биде, за разлика со законите. Прво треба да се смена законите. Да се знае, да се почитува жената, да има пред законите сме исти, но треба да бидиме реални, дека жената е таја, што воспитува и деца, што гледа и дом, што гледа и се. Значи, таа е реалната ситуација. Сметаш ли дека во тој дел не достигаат права за жената? Прво, да се подигни треба свеста кај жената, да не биде подчинета во никој случај, во никоја ситуација, пред никого. Значи, треба да има своје јас и кога нешто која ќе намисли своја цел, значи да ја оди да ја постигне до крај таа цел, никој па, значи се знае дека секој пат не е лесен.
Секој пат е трнлив, да речеме, дури да се постигни целта. Ево и за кариерата и мојот пат бил трнлив додека сум постигнала нешто, ево и во ракомето. И општо за жената, значи, која ќе замисли некоја цел, значи таа треба биде постигната, да не се откажува при првата сопка, да не се кажи, а не можам, толку е. Значи, треба упорност, а тек после тоа со регулативи, со закони, да се подпомогни со донесување на закони, со некои регулативи и за застапеност, како и во политиката. Значи, ништо не се попаметни, може че ми се налути машкиот пол сега, али нема врска. Значи, реалноста е таа, ништо не се попаметни. Значи, и тие носат една глава, и ние носим една глава, и ние со една глава мислиме, и тие со една глава. Може некога жените ги гледаат по-објективно работите и општата ситуација и можат да донесат многу по-добри заклучоци, многу по-добри решенија, за разлика од мажите. Во однос на твоите амбиции, рече дека може би еве се гледаш и како тренер понатаму, бидејќи сега ги тренираш и младите категории на ракометниот клуб во Прилеп. Дали имаш амбиции да одиш натаму, да добиеш одредени лиценци и еве да прераснеш во еден квалитетен ракометен тренер? За во однос на тренерската позиција, секогаш сум викала, ако одлучам да се продолжам, еве пошто веќе почнав, ова ми е прва година да работам со пионерската екипа на женскиот ракометен клуб Деспина. Сега треба и лиценците да ги земам, полека, за да се надградувам, за да можам понатаму, значи тие се годините со ракометот, да не се простам, пошто никогаш не можам да се простам од ракометот после толку години, 25 години поминати. Ама целта ми е да бидам тренер, но секогаш сум рекла во однос на тоа, ако бидам тренер, ќе бидам на машка екипа тренер. Пошто таа ми е една желба и една амбиција и цел. Женските како женски е една психологија, многу тешка. Како и за тренинзи, така и во односи на резултат, во односи на тренинзите и на она што можат женските да го дадат на тренинзи. Значи, кога гледам, еве, имам можност и пред нас тренираат машката екипа, значи гледам како се одвиваат тренинзите, машките се машки, значи она што е зацртано на тренерот во како план се работи максимално. Кај женските никогаш не може да се постигне она максимумот. И затоа викам, значи е пак тука и до психологијата кај жената, што не треба исто така се подчинува, значи а тие се машки може поче, не, и јас исто можам. Може нема да бидам до таја висина или до таја сила да ја добиам или до таја подготвеност, ама пак ќе бидам. Ама женската психологија е многу тешка и затоа и многу жени и општо во, да речам се, жртви во општество. Во контекст на овој разговор, јас ти посакувам сите амбиции кои што ги имаш во однос на спортот, на твоето домаќинство, семејство, да ги исполниш и секако на вистински пат да ги воспиташ твоите деца заради тоа што вакви жени точно ни требаат во општество. Ја ви благодарам многу и јас ги учам моите деца да бидат силни, војднина, за да не зависат од никого, како што и јас не зависам од никого. Значи, патот е тој, понатам како растат, пошто се уште се малечки. Ама во секој случај ги водам кон еден пат, значи да бидат најпрво независни, да не зависат од никого и да бидат силни во животот, да се бора за она што му е цел, да не се откажуваат и општо јаве и до еден апел до сите жени без разлика, моментално до сите слушатели на радио, слушателки на радио Пела, да не се откажуваат, пошто гледам и емисии. Гледам и надписи како се жртви на ова општество, па има и други случаеви каде што институциите не превземаат мерки ригорозни, туку она секогаш ајде ова поминало, па нема да дојде и иди до некои катастрофални несреќи во некои случаи. Апел, значи никош да не се откажува, секогаш гордо што и да се случи во живота, секогаш гордо да чекорат по патеката на животот, пошто еден ни е живото и не смееме ништо да пропуштиме, а немаме друга прилика, ова време е сега, денеска е денеска, вчерашниот ден е веќе минато, а утрешниот иднина. Ти благодарам многу. Ви благодарам и на вас.